Бојан, почеток на подготовките за новата сезона. Што се разликува сезонава во споредба со претходните, со оглед на тоа што рано започнувате со официјални натпревари, а и бројот на натпревари ќе биде поголем за разлика од претходните сезони? Па добро, да, оваа сезона почнуваме малку порано, бидејќи немаме многу голем период на подготовка, со тоа што не очекува утакмица веќе за 10 дена. А првиот дел од подготовка го поминуваме во одличен ритам, покрај тоа што се спремаме на физичката подготвеност, работиме и на тактичка подготвеност со цел да новите играчи да влезат што побрзо во системот што го бара нашиот тренер. Првиот твој впечаток за новелиите, пет ракометари, двајца македонци, тројца странци. Како изгледа овој Еврофарм Перистер во споредба со минатата сезона? Посилен ли е? Па добро, не би коментирал, сѐ уште е рано за тоа. Сеа ни преостанува да ги довршиме овие, при крај сме на подготовките и полека да се спремаме тактички за она што не очекува, бидејќи имаме навистина тешка сезона.